Во средните училишта на поширокото гостиварско подрачје периодов се одржуваат обуки по прва помош, наменети за учениците од 16 до 18 годишна возраст. Обуките ги организира Општинската организација на Црвениот крст во рамките на кампањата „Твоето незнаење чини живот“. Целта е идните возачи да се запознаат со начините на пружање прва помош при сообраќајни несреќи, со што ќе се спречат поголеми здравствени последици, но и жртви. Предавачите на учениците им ги прикажуваат основите на срцево-белодробно оживување, правилата на излекување на повредени, постапки при крварење, скршеници и слично. Беа опфатени, значи, општинските средни училишта од општина Маврово, Ростуше, Врапчиште и општина Гостивар. И продолжуваме понатаму, значи, со информативни презентации и практично демонстрирање да ги обучиме младите како да реагираат во случај на сообраќајна несреќа или катастрофа. Ваквите обуки се добредојдени и многу корисни, затоа што младите малку знаат за правилата на пружање прва помош, нагласуваат од Црвениот крст. Значи, младите се многу малку информирани за катастрофите и за првата помош, како треба правилно да се реагира, но затоа ние со оваа кампања ги подучуваме како треба да реагираат, правилно како треба, и веруваме дека после овие информативни обуки ќе започне и третата фаза и верувам дека ќе бидат и поподготвени младите и кога ќе дојдат во Црвен крст за предавање по прва помош. Кампањата „Твоето незнаење чини живот“ започна минатата година и со неа досега во Гостивар беа опфатени граѓани, спортисти, уметници и планинари. Инаку, деновиве започнаа и подготовките на средношколците за натпреварите по прва помош. Според најавите, натпреварите ќе се одржат кон крајот на април, а до тогаш тимовите од училиштата ќе вежбаат и ќе го надоградуваат своето знаење.